Pozdrav community, ja sam Doni HD i da pred da započnem video, sako sam da kažem, može bi deka neko će se navredi, no mislim može da se navredi nekog videata, no moram da kažem ovo, no ne sekam nikoga da navredam. Da, denes saka da razgovarame na jedna tema koja me mači odavno, znači od koga sam počnal na YouTube, odnosno na makedonske snimam, ne editirav toliko dobro, znači ne editirav toliko dobro i dobivav novu hate, no so vreme хейтот го снима затоа што научив да речеме добро да едитирам и се тераше супер, но едно нешто не се промени, тоа е вашата поддршка. Одамна добивам пример, да речем 700 прегледи на видео, но 30 лайкови, не сум инспириран поради тоа. Јас гледам според лайкови дали да продолжам тоа што ви се допаѓа или не. Се што гледам е едва и неколку лайкови кои ме тераат секогаш да правам различно, но кој ќе направам различно видео, пак е исто, не можам да сватам, значи што барате од мене. Знам, може би немам добар квалитет, компјутер, интернет и све тоа, ама сепак, се трудам да го направам доброто и пак ништо. Некогаш и чекам едно видео од 5 минути да се аплодира за 10 часа, за кого? Ќе земам нешто за пример, но не ќе да наврадувам, туку пример, некои ютубери со помалце претплатници од мене добиваат повеќе поддршка и браво, тоа ги инспирира, но мене нема кој да ме инспирира со гледаност и лайкови на видеата, коментари кои ми помагаат да се поправам, да направам видео, вие како што ќе побарат и друго. Има луѓе околу 50 што ми велат дека ме гледаат секој ден, поточно ме пратат секој ден, но ги нема и нив. Каде сте? Ве нема никаде. Не можам да продолжам вака толку од мене. Поздрав.